Иако најголемиот пад на невработеноста и порастот на просечната плата дојдоа како резултат на активни мерки за самовработување и на странски инвестиции во Кочани, актуелната власт покажува целосна незаинтересираност за овие проблеми и не презема ништо за привлекување нови инвеститори. Ова, меѓу другото, го рече претседателот на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ од Кочани, Миле Левков, на пресконференцијата на која што упати забелешки за досегашното работење на актуелната власт. Во Кочани не е донесена ниту една нова странска инвестиција. Прашуваме, дали овој застој се должи на инертноста и неспособноста на локалната самоуправа за превземање на конкретни чекори кои инвеститорите ги бараат? Дали локалните функционери имаат други приоритети? Инвестициите не доаѓаат сами. Левков ја критикуваше актуелната власт, обвинувајќи ја за незаинтересираност за странските инвестиции. И наместо сега, кога се на власт, да се посветат на работа, функционерите од СДС уживаат во благодетите на власта, а деновиве, во кампања за претседател, гледаме дека се грижат само за да останат на власт. Работат само за свои интереси, а за градоначалникот само добива и доделува плакети по најразлични основи. Со нови странски инвестиции ќе растеше и платата на вработените. Ама можеби повисоките плати за работниците некому во оваа власт не му одговараат. На крајот, претседателот на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ од Кочани упати повик до граѓаните да излезат на избори и да гласаат за претседателскиот кандидат Гордана Силјановска Давкова.